со французите, по што се бунат. Мезезата, така. А, значи, додека ние овде се договараме како да ги искористиме уште овие 9 минути, да. Решивме сепак од Ѓорѓија Пулевски да почнеме во овие 9 минути, бидејќи има нешто што е навистина драгоцено, што многу малку луѓе го знаат. И не дека е нешто што е во нели мјачките категории, ова е нешто се македонско. Значи се објави, ако знаете и би требало да знаете, конечно еден огромен труд на Ѓорѓија Пулевски, во кој меѓу другото има многу многу фасцинантни податоци. Еве господјата е тука вечерва да ни каже да не и го земам зборот. Да. Знаете, се радувам што сме имале таков предок. Ѓорѓија Пулевски, според мене, е научник, да ви кажам, многу поголем од многу наши денешни, кои само пиши, препиши докторати, цел живот прават. Да. Човекот е признаен и читан од многу врвни историчари и аргументите што ги дава му се почитувани и признаени. И што е најголема вистина конкретно за неговата, според мене, македонско-словенска историја. Сите работи што човекот ги раскажува не се воопшто романтичарски занес, како милуваат да кажат некои наши класични историчари и академици, него се факти кои се провлекуваат ни сите западни трудови. Земете го неговото објаснување за создавањето нели на народот после потопот. За македонците, кога зборува дека и македонскиот јазик има три наречија. Едно теменицко, едно пеоницко и едно арнаутско. Замислете една огромна вистина. Ѓорѓија Пулевски зборува за античка Македонија, зборува за Филип, зборува за Александар, зборува за писменоста, за тоа дека македонците на вистина имале древна писменост, дури и предбиблиска, според неговата категоризација, точно така, и што е најважно според мене, тој цитира толку многу научни извори, што ретко кој го прави, а прав научник е тој кој што се што зборува подлекува со извори, има комплетен научен, валоризиран денешен пристап. Так. Дава аргументи, пренесува извори и дава свој суд за работите. Историјата што ја дава се среќава потврдена, ви реков, во англиските, во француските, во германските извори. Так. И тој човек треба многу посериозно да се зема, а не како што изјавуваат некои наши актуелни историчари, анахроно било да се борите за македонскиот јазик во ова време, а не загрозуваат да не уништат. Тоа ли се научници, ве молам? Научник е тој кој што нуди вистина, која ќе ви помогне, ќе ве заштити и ќе ве надогради. Так. Ѓорѓија Пулевски... А како понатаму со Господ напред, да. Точно знаете, така. Знаете, ова е некаква... Зачестена флоскула во последно време, дури нели особено ќе ја слушаме, веројатно, во овие предизборни денови, дека не е важно историјата, да ја затвориме таа врата, нели да се свртиме сите кон иднината. Да, да, Европската, без мината нема. И така, натаму, да. Точно е тоа нешто што не можам да го разберам и како тоа никој и во чие име може такво нешто да прокламира, нели? Да заборавиме што било. Да заборавиме што било за сметка на тоа вака кај и треба да одиме. Да, а никој друг не заборава, само ние да заборавиме. Да. Која е логиката? Така, зашто не заборавите, нели, вие истите емисари кои доаѓаат овде, нели, да решаваат туѓи проблеми и така натаму. Рековте да завршиме со јазикот, онаму каде што почнавме и онаму каде што се движат вашите истражување во тој строго лингвистички сегмент, каде што нели многу работи се дознаваат на вистинскиот начин. Да. Запишаното си останало запишано, па дури некој да ви рече сега заборавате кој сте, вие ќе пронајдете задутра Абсолютно. Од некоја филка кој сте, нели? Тоа не се крие. Да, знаете, вредноста на сиот овој мој труд, како и на спомнатите претходни колеги, почитуваниот Васил Илјов, еден Вангел Божиновски, почитуваниот Ташко Белчев, напорите на господинот Одисеј Белчевски да докаже дека јазикот во Илијадата е точно македонски, еве и мојот, носат една огромна поента. Се има свое значење,
ако умеете да го докажете. Јас, мојата теза дека современиот македонски јазик е директен наследник на античко-македонскиот, на китицкиот, на бригискиот, на етрурскиот, на тројанскиот, ја покажувам на тој начин што, анализирајќи ја структурата на тие јазици, открив дека, например, во најголем дел нивната морфолошка и граматичка структура е слична или скоро иста. Земете го сегашното време кај китите, кое завршува и исто како кај нас во современиот македонски, на ма и ш, исто завршува во старословенскиот, исто завршува во современиот македонски. Работам, работиш, работи. Земете го конструкциите глаголски со има, например, и предлогот да, и користењето на нам многу го има во китицкиот јазик. Китите имаат цупин. Немаат идно време исто како што нема во прасловенскиот или во старословенскиот. Имаат цупин кој завршува на ит исто како во старословенскиот. Исто имаме цупин и ние во македонскиот. Македонскиот современ јазик го има партиципот од претеритот на л, ла и ло што завршува, кој го има исто во старословенскиот, исто го има кај китите. Го так. Има и кај етрурците. Дури етрурците, како дел на енетите, имаат конструкции супин со да, инно време со че, како кај нас, че одам, само што стои позади. Тоа се неверојатни морфолошки сличности или инфинитивите на ти, сти и ши завршуваат исто во старословенскиот, прасловенскиот, кај китите, кај етрурците. Ова се... Ми се чини дека дуправа ќе имате вие работа, господјо Китин. Да, благодарам. Да, со Господ напред, да излезе цел овој ваш обемен труд на кој сте потрошили, се гледа, многу време и многу енергија. Меѓутоа, македонската енергија е неисцрпна. Ја знам дека ќе, откако ова ќе се вообличи, ќе се издаде, ќе види бел ден, што велам јас. Да, да, најскоро, да. Ве очекува, дури тогаш ве очекува некоја, или макотрпната работа, што викам јас, се она што сте ставиле внатре, сега треба да се финиширано и ќе излезе, так. Да. Во книга. Ви посакувам, значи, многу успех, се надевам дека ќе бидеме поканати на промоцијата, може би ќе биде во Ману промоцијата. Дај Боже, чулве Господ, да, можно, и таму има нови сили, сигурно. Идејата ми беше токму тоа, дека, значи, во Ману е местото на сите вакви откритија на луѓето, да. а потоа може да се составуваат кворуми и колегиуми и што се не, и да ги елаборираат сите овие вакви теории ставени на хартија. Важно е дека до нив се дошло. Важно е дека постојат луѓе како вас кои дошле до нив. И еве за вечерашниот Македонијум може би само да ви заблагодарам и да ви кажам дека ќе имаме намера и понатаму да ве следиме во вашите истражување. Чувај Господ, се да биде добро. Так. Почитувани наши, тоа беше се за вечерва. Ви посакувам пријатна вечер.